Цената на дрвата веќе не му се допаѓа на никој. До пред неколку дена бараните 3500 денари за кубик сега веќе се минато, бидејќи дистрибутерите одредија нови цени за кои покрај покачувањата не гарантираат дека долго ќе траат. До само пред два-три дена дабот го продавав за 3500 денари, а по таа цена одеше и буката. Од вчера дабот чини 3800, а буката 3600 денари за кубик, но проблемот е што сега има застој во набавката. Со дистрибуција јас ќе продолжам за десетина дена, и тоа најверојатно преку Национални шуми. Изјави долгогодишен дистрибутер од Штип. Иако нашиот соговорник тврди дека не знае зошто е настанат застојот во снабдувањето на дрва, сепак објаснувањето е во полициската акција од пред неколку дена, кога во Берово беше притворено едно од одговорните лица за издавање дозволи за сечење дрва. Притворениот се сомничи дека е вмешан во нелегална трговија и злоупотреба на должноста, соопштија од полицијата. Последниот случај е само еден од низата за кој министерот Оливер Спасовски изјави дека ни малку не е наивен и мал. Во повеќе акции на разни институции за периодот од 2016 до 2021 година поднесени се 2224 кривични пријави за бесправно исечени дрва, а проценетата материјална штета е 335 милиони денари. Сега, во пресрет на новата грејна сезона и високата цена на струјата, дрва се бараат насекаде, па и на црниот пазар, каде цената е за 10 до 20 проценти пониска. Сепак од Национални шуми тврдат дека место за паника нема, бидејќи во најголем процент потребите ќе ги задоволат тие. Дека има поголема побарувачка на дрва за оваа година од минатите години има, најверојатно се работи за ниска цена на огредното дрво, кое не е променето од 2009 година. Јас можам да кажам дека Национални шуми ќе произведе повеќе дрва отколку минатата година. Е, сега, дали ќе се задоволи целокупното население со таа дрвна маса, не знам, меѓутоа тука се и приватните шуми кои најверојатно ќе го надокнадат ако се јави евентуален недостаток. Иначе, она што граѓаните преку синдикатите, здруженијата на пензионери го запишале за дрва, ги плаќаат, ќе биде испорачано. Национални шуми произведуваат околу 450.000 метри кубни. Приватните субјекти произведуваат за себе и пласираат на пазар од 200 до 250.000 метри кубни, додека националните паркови во земјава годишно произведуваат од 50 до 70.000 кубни метри дрва.